Екипата на Борец од Велес победнички влегува во првата македонска фудбалска лига, откако и на домашен терен славеше со 3:1 над Тиквеш. Плачковица како домаќин прослави голема победа над Кожув Гевгелија со 2:0 и се избори за опстанок во втората македонска фудбалска лига Исток. Творци на триумфот беа Даниел Радојчиќ и штипјанецот Горан Здравков со погодоци во 66-та и 82-та минута. Китго Пехчево со три заработени бодови ја заврши сезоната, откако победи кај Вардар Неготино со 1:2, а Детонит Јуниор со 2:1 беше подобар од Каменица Саса. А како што велат некои спортски аналитичари, нема македонски фудбал без циркус. Екипата на Партизан Обршани воопшто не се појави на домашен терен на средбата против Брегалница, без воопшто да даде објаснување за тоа. Од Штип велат дека тие како гости уредно допатувале, чекале половина час, меѓутоа противникот не се појавил. Баражот за влез во првата македонска фудбалска лига ќе го играат екипите на Лабуништа од Западната и Тиквеш од Источната лига.